Општина Штип ги додели наградите за најубаво украсени објекти. Четврта година по ред, најуспешна новогодишна декорација во категоријата институции има Ректоратот на Универзитетот Гоце Делчев. Ние оваа година немавме некаква сериозна инвестиција и трошење на средства, тоа е опрема која што е набавена од пред 4 години, се обидуваме добро да ја одржуваме и во овие пригоди кога е потребно за новогодишните и божикните празници, амбиентот да биде потопол и со, ете, украсување на објектите. Во категоријата деловни објекти годинава Општинската комисија го избра ресторанот Лонгуров. Трета награда по ред за најдобро украсен деловен објект. Имаме некои мали ситни промени, значи секоја година работиме на проширување, на до плус украсување. За разлика од нив, семејството Јосифови од Штип за прв пат добива награда за најубаво украсена куќа. Украсувавме цела недела куќата и ова ни е прва награда. Изборот на најубаво украсени објекти е нешто што Штип традиционално го прави неколку години наназад. Се надевам дека оваа награда ќе биде мотивација за граѓаните, бидејќи украсувањето не е на некој начин обврска, туку само мотив повеќе, заеднички да придонесеме да имаме една одлична новогодишна атмосфера и амбиент пред дочекот на новогодишната ноќ. Инаку, за разлика од претходните години, годинава Општинската комисија имала повеќе работа на терен. Бројот на украсени објекти и куќи годинава бил поголем за околу 20%.